Почитувани кавадарчани, Република Македонија е заробена од Зоран Заев и неговиот криминален картел на власт. Државата со Заев го достигна дното на секое поле. Економијата тоне, земјоделието на колена, здравството и образованието колабрираат, безбедносниот систем е целосно разнишан, а Заев ја понижува државата како на домашен, така и на меѓународен план, а македонскиот идентитет доведен во прашање. Заев за една година успеа да уништи сѐ што се градело со векови. Тој бесрамно потпиша договор за промена на уставното име на Република Македонија, а со истиот успеа трајно да ги загрози македонските национални и државни интереси. Наместо живот кој што го ветуваше, наместо зголемени субвенции за земјоделците, младинска гаранција за младите, плати од 500 евра, зголемен животен стандард за граѓаните, проекти, реформи и реализација на ветеното, Заев донесе чемер и јад. Владата на СДСМ е на ненадоместлива штета за Кавадарчани, затоа мора да замине. Заев ниту знае, ниту умее да работи. Заев не води грижа за потребите на граѓаните, а тие тоа го чувствуваат на своја кожа. Граѓаните никогаш порано не живееле полошо од сега. Граѓаните се чувствуваат понижени, продадени и несигурни. Наместо Заев и СДСМ да работат за потребите и решавањето на проблемите на граѓаните, тие работат единствено за лично богатење и луксузирање. Затоа време е да кажеме сите заедно: доста е. Ова мора да запре, а ние тоа го можеме. Ние Кавадарчани еднаш кажавме дека не се сложуваме со погубните и катастрофални политики на Заев и на СДСМ. Кавадарчани заслужуваат разбирање за нивните ставови и спроведување на нивната волја. Кавадарчани заслужуваат да живеат во подобро. Ние можеме. Ние мораме заедно да го спречиме осиромаштувањето, бесперспективноста и уништувањето на државата. Затоа ги повикувам сите Кавадарчани, без разлика на политичка припадност, сите заедно, сплотени, рамо до рамо, да дадеме поддршка на ВМРО-ДПМНЕ и претседателот Христијан Мицковски и масовно да излеземе во недела во 13 часот на мирен протестен марш во Кавадарци, кој ќе започне од кружниот тек Сашко Гешовски до спомен плочата и паметникот посветен на формирањето на првиот комитет на ВМРО и заедно да им порачаме дека Македонија мора да оди напред и граѓаните заслужуваат подобро. ВМРО-ДПМНЕ знае како. ВМРО-ДПМНЕ има проекти и секогаш се води од работата и потребите на граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да се бори против ова зло во кое што живее секој еден граѓанин. Македонија се буди, Македонија ќе победи. Придружете ни се.